Спартак Москва има блескав почеток во Лигата на шампионите. Со триумфот над Жилина, ја надоградија гостинската победа од првиот круг против Марсеј. Европската одисеја на својот ревник ќе се обидат да ја продолжат и против големиот фаворит Челси. Двата тима на Лужники во борба за првото место во групата. Дуелот Спартак Челси низ пренос на Канал 5. Вторник, 18 часот и 30 минути. Натпреварот го овозможија Хајнекен и PlayStation, официјални спонзори на Лигата на шампионите. Луда ноќ. Третиот круг од Лигата на шампионите ни ја носи мега пресметката од Сантјаго Бернабе. Реал Мадрид Милан, дуел на најтрофејните екипи во елитната конкуренција. Кралскиот клуб лани во Мадрид беше поразен од Милан. Сезонава има различна крвна слика и иста цел, да победи. Кај италијанците има родени победници, но има и фудбалери со продолжен рок на траење. Нов блесок на Милан или паѓаат во замката на Мурињо. Реал Мадрид Милан, фудбалската класика, ексклузивно на Канал 5. Вторник, 20 часот и 45 минути. Натпреварот го овозможија Хајнекен и PlayStation, официјални спонзори на Лигата на шампионите. Интер и Тотенхем беа доминантни и ефикасни во последниот круг од Лигата на шампионите. Европскиот првак со импресивната победа над Вердер потсети на шампионските денови. Англискиот претставник во чуден натпревар го доби Твенте, но го загуби Ван дер Варт. Хери Реднап со хрватската енклава оди на најтешкиот испит во групата. Тотенхем гостува на Меаца. Натпреварот гледајте го на Канал 5, среда, 20 часот и 45 минути. Натпреварот го овозможија Хајнекен и PlayStation, официјални спонзори на Лигата на шампионите.